каде што времето се мери поинаку. Секундите и стотинките траат цела вечност, местото каде што движечка сила е адреналинот, а октаните во текот на трката растат подеднакво со храброста и желбата на целта да се стигне прв. На автомобилистичките патеки, досегашен македонски апсолутен рекордер со освоени две европски титули е Игор Стефановски Иџе. Како и секое дете кое го сака брзото возење, Иџе, поддржан од семејството со кое живее и расте во Скопје, а најмногу од неговата мајка, својата брзинска приказна ја стартува на картинг патеките. Од постариот брат Дејан го учи и наследува можеби најважното – пасијата кон автомобилизмот. Се ноѓаме во моментов на една многу убава и важна локација, зашто сме всушност нова адреса. Точно така, се наоѓаме на улица Салвадор Еленде број 68, ново прекрасно место каде што започнува патот до успехот на Игор Иџе Стефановски. Овде имаме многу ноки непреспиени, тука ги подготвувавме нашите две возила, југовците, познатите југовци, и имаме многу убави спомени. Се знаеме многу одамна, мислам, од основна школа, во иста школа, во иста генерација сме, од која знам практично за себе, знам и за него. Ние потекнуваме од место, од област во Скопје, каде што се корените на автомобилизмот во државата. Едноставно имаше ситуација кога повеќе бевме на патеката, кога во моментите кога имаше трки, тоа зборувам како деца, отколку наместо да бидеме во училишни клуб. Се наоѓаме на Водно, на местото каде што всушност се раѓа љубовта на Иџе кон автомобилизмот. 2001 година е моментот кога тој ја вози првата негова официјална трка во кариерата и тоа со возилото на неговиот постар брат. Подоцна веќе има собствено приспособено возило за тркање, со кое што веднаш станува неколкукратен шампион на Македонија. Кога ќе се спомене Водно за сите останати, за сите други останати, значи Водно представува пешачење до крст, жичара, чист воздух. За нас, за мен и брат ми, Водно, кој ќе се спомне, значи прв влак, втор влак, Видиковец, Јанева кривина, Лажи Вере. И јас во 2001 година настапував на ридските патеки и на кружните патеки во двата шампионата. Последната трка, каде што се одржуваше на познатата патека кај Скопски сајм, кај Македонска телевизија. Игор изрази желба, имаше голема желба кон автомобилите, му го стапи возилото и на само 18 негови години успеа на саботните квалификации да го обезбеди пол позицијата, првото место. Меѓутоа, поради механички дефект на менувачот, мораше да застане. Следната сезона секој од браќата вози собствен тркачки автомобил и стануваат директни конкуренти во класата Југо. Дружбата си ја имавме постојано, значи консултација едно друго, меѓутоа кога ги ставивме кај цигите, кога ќе се начекавме на стаза, тука нема веќе братство, си бевме конкуренти. Во 2004 година јас бев станав шампион на ридски патеки, таа година, истата година Игор стана шампион на кружните патеки. Така да, двајца браќа во една година шампиони на Македонија. Трката беше добра, конкуренцијата е во оваа класа, можам да кажам, најака. Сите се добри шофери. Првото возење имавме мали незгоди, така да кажам, околу гумите, меѓутоа второто се подобривме. Помошта на Тихомир Матевски, Дејан Стефановски, мојот брат, ми беше добро доедена, така да освоивме добро време и првото место. Како дел од македонскиот шампионат се возеше и трката, се возеа неколку трки во Крушево, од која едната се одржуваше во едни услови исклучително дужливо
време и дури во текот на трката се направи уште по едно страшно, страшно невреме. Скоро немаше публика, мислам. Немаше која будала да биде на трка, освен јавев сам на откривините там. Се напреруваше со класа на, во иста дивизија на возила, каде што се напреруваат многу посилни возила. Возила од неколку класи посилни и поподготвени возила од неговото. И како почна да се интензивира дождот, почна да ги стига нив, за во еден момент да ги премине. За прекратна трката, како условите почнуваат да стануваат се полоши и полоши, односно дождот се појак и појак во тоа невреме, да ги заобиколи за цел круг. Последните неколку кругови, да ме види во публика дека сам седам на дождот, и како поминуваше на тие предке пред да влезе во кривината каде што јас стоев, да успеа и да ми блендира. Има слика од него, како ја прославува таа победа, значи излезен, се гледа дождото на во целиот контекст, излезен со го врти почесен круг надвор од возилото, цел излезен вака со. Логично. Последните неколку години иѓе напредува, менува неколку модели на тркачки возила и бележи успешни настапи на регионални натпреварувања со се посериозна конкуренција. Најбрзиот македонец ја има таа среќа да пронајде искрена љубов и поддршка уште на стартот од неговата кариера, пред да постојат и најмали предпоставки дека еден ден ќе го освои европскиот автомобилистички трон. Се запознавме, значи далечна, за мене е далечна, 99-та година. Во средно училиште, трета година, така се запознавме прв пат и може би ке звучи клише, но стварно беше љубов на прв поглед. Има неколку карактеристики на кои што навистина му се восхитувам. Тоа е скромноста, храброста и позитивноста. Имало моменти кога сакал да се откаже, нели, заради некои XX причини. Меѓутоа, секогаш сум била тука како поддршка, без разлика, нели, на ризикот кој што го носи овој спорт. А поддршка имал, дури и да вози трка на денот на нивната свадба. Да ти кажам, нема искрено проблем со тоа, додека сите ние, нели, се спремавме за церемонијава, он возеше трка и најинтересно е што направи и рекорд на стаза, возеше на патеката на водно. На таа трка само се сеќавам дека од организаторот добе специјална поволност или исклучок да настапи прв. Не беше обврзан да оди на прогласување тие работи, но да заврши со настапот, додека другите се напреварува, он си отиде од другата страна на водно и да заврши свадбата. Во животот на еден спортист кој има неверојатен инстинкт и не чувствува страф од големиот ризик кој го носи воланот. Единствена опција за најблиските е ваквата ситуација да ја прифатат, зашто иѓе и самиот признава дека не е ни малку лесна задача и дека тој не би можел да биде во нивна кожа. Посебно не, кога нештата на патеката целосно излегуваат од контрола. Мене ме импресионира најмногу кај него е начинот на кој што се враќа после сите ситуации кои што се после сите непосакувани ситуации, без разлика дали биле ствари кои што зависат од него или од некои останати околности надвор од негова контрола. Во 2012 година тимот на Иџа прави големи, особено финансиски напори за новото Митсубиши возило во поглед на најдобро можно негово оспособување за сериозни настапи во надпреварувањата од централноевропската зона. Следуваат најуспешните шампионските сезони во кои тој се стекна со епитетот летечкиот македонец. Игор Стефановски иѓе успеа да им ги помати сметките на фаворитите во европскиот шампионат тркачите од Италија, Словенија, Чешка, за кои не беше воопшто лесно да се помират, дека од Македонија, мала земја, без сериозна традиција во автомобилизмот и без финансиска моќ, доаѓа човекот кој прикажа сјајни настапи и победнички возења, постави десетина рекорди и се запиша како един единствен надпреварувач со таква доминација. 2014 и 2015 се најсјајните сезони на Иџе, во кои стана првиот единствен македонец кој освоил европска титула во еден од најтешките и најскапи спортови на Ридско-Брзинскиот шампионат. Игор Стефановски, че умостивше на место лидера?
не е лесно, затоа што, еве да речеме, кога го возеше европскиот шампионат во на ридски патеки, се случуваше да не биде присутен дома по месец и пол два. Тоа што нашите дечиња беа мали, јас бев сама во такви моменти, имав помош, да, од сите, нели, околу, меѓутоа сепак како супруг, нели, ти фали. По двете беспрекорни сезони на ридските патеки следува можеби најтешката во кариерата на Иџе. Во 2016-та тој одлучува да ги стави на тест своите перформанси на кружните патеки во Европа во ЕТЦЦ шампионатот, настапувајќи за словенечкиот тим Лема Рейсинг. Проблемите со возилото влијаат на неговата самодоверба и предизвикуваат сомнеш дали припаѓа на елитното автомобилистичко друштво. По излетувањето од патеката на Имола на опасната Тамбурела пред крајот на сезоната, Иџе решава да ја прекине соработката со овој тим и самиот целосно ги покрива финансиските трошоци предизвикани од штетата на возилото. Мислам дека ми застана срцето. Тука беа со мене и нашите деца, машково поголемово дете, избега во собој, почна да плачи, така беше стресно, се додека не видов дека излезе од кола, дека е жив и здрав и тоа ми беше најбитно. И денес кога вози и не дај Боже да се случи, знаеш, најбитно ми е да го видам дека излегува жив и здрав. Сепак сезоната 2016-та има среќен крај. Иџе одбива да се предаде и ја вози последната трка со автомобилот на Младен Лаушич за тимот на Лейн. Тогаш успева да обезбеди четврто стартно место на квалификациите за следниот ден, да се запише како победник на легендарната патека Имола. А овој настап му носи самодоверба, волја за идните предизвици и уште еден вистински пријател плюс во животот, со идеја која целосно ќе го промени неговото функционирање во иднина. И јас бев фрапиран кога го видов пред да влегува во колата, сите возачи имаат електронска комуникација со клубовите. Овој го гледам, му лепат слушалици со ханзап масти го лепеа. И викам, што е работа? Вика, а па ова ми е од телефонот, слушалиците со телефон, некако не знам, све мислиш дека е 15 век. А викам, што е работа? Бе многу зачуден. Влезе он и имав среќа на таа прва трка, он победи. И викам, шефе, чим ти овакви услови можеш да победиш, значи не мора да се потрудиме да направиме услови по-добри, значи тоа ќе бидеш па ептен добар. Новиот македонски тим од тогаш се соочува со сите тркачки предизвици во годините што следуваат. Кружните надпреварувања предизвикуваат уште поголеми тешкоти, бидејќи оштетувањата и промените на возилата подразбираат енормно големи финансиски трошоци. Кога ти направи некој лош резултат, да речеме, е нерасположен, меѓутоа мислам дека не е толку нерасположен заради себе, него заради тоа што не ги остварил очекувањата на другите. Во последните две сезони, нашиот најдобар автомобилист се надпреварува во италијанскиот шампионат со поддршка од италијански тим. Игор слуша, знае да падне и во расположение, и во сите други облици на психолошки кризи, каква што имавме лани предодиме на Валелунга, да речеме. Меѓутоа, јас бев упорен, настојував да одиме и се вративме со прва трка освоено прво место, втора трка освоено второ место, победивме. На најбрзиот македонец му предстојат уште нови тркачки предизвици. Прашањето за кое во овој момент се уште нема одговор е кој тип на надпреварувања ќе бидат негов следен избор и постојат ли реални шанси за освојување на нови големи титули. Јас никогаш не сум се посомневала во неговата способност за возење и во талентот што го има. Може да покаже уште повеќе од тоа што го покажал до сега.